Течат активностите околу изградбата на повеќенаменското спортско игралиште во местноста Колерски гробишта на улицата Цветан Димов во населбата Шатровиќ во Кочани. Поставен е асфалтот и сега ќе следува оградување со 6-метарска ограда, информира Александар Гицов, градски архитект на Кочани. Повеќенаменското спортско игралиште се гради на површина од 1340 метри квадратни и во него ќе бидат сместени спортски терени наменети за ракомет, две кошаркарски игралишта, футсал и четири баскет игралишта. Паралелно со него се гради и повеќенаменско детско игралиште, во кое се сместени реквизити за рекреација и спортување на најмладите, клацкалка, нишалка, топоган, простор за ситен песок, за игра за децата, како и разговорница или настрешница за повозрасните. Со изградбата на спортското игралиште нема да се дозволи простор за депонирање на смет и градежен материјал на несовесни жители од населбата, додава Гицов. Озеленувањето и хортикултурното уредување, рече Гицов, ќе остане на локалната самоуправа на Кочани и на комуналното јавно претпријатие Водовод. Повеќенаменското игралиште се гради со финансиски средства од 2 750 000 денари, средства обезбедени од општина Кочани.